Замислете си да постои начин да се справите со болката без лекови. Замислете си свет каде што можете да ја контролирате вашата болка, без да се потпирате на апчиња или хемикалии. Свет каде што ќе најдете трајно решение, користејќи природни и древни методи. Милиони луѓе страдаат од хронична болка. Оваа болка влијае на секој аспект од нивниот живот, правејќи ги секојдневните задачи речиси невозможни. Едноставни работи како што се прошетка, работа, па дури и спиење, можат да станат борба. Многу луѓе бараат медицински алтернативи. Тие сакаат да ги избегнат несаканите ефекти и ризикот од зависност поврзани со традиционалните лекови против болки. Тие бараат решенија кои се справуваат со коренот на проблемот, наместо само да ги маскираат симптомите. Акупунктурата нуди добро документирано решение. Оваа древна лековита практика, која своите корени ги има во традиционалната кинеска медицина, користи поставување на тенки игли во специфични точки на телото. Се верува дека ова помага да се врати енергетската рамнотежа и да се промовира природно заздравување. Тоа е природен и ефикасен начин за лекување на болка. Пациентите честопати известуваат дека се чувствуваат смирени и опуштени и за време и по третманот. Мирната атмосфера во студио за акупунктура дополнително придонесува за оваа релаксација. Акупунктурата може да помогне кај различни состојби на болка. Без разлика дали станува збор за акутна или хронична болка, овој пристап може да се прилагоди. Квалификуван акупунктурист ќе ги процени вашите потреби за да создаде персонализиран план за третман. Ова вклучува болки во грбот, главоболки и артритис. Болката во грбот, често предизвикана од лоша поставеност или повреди, може да се ублажи со редовни третмани. Дури и мигрените и тензичните главоболки, кои можат да бидат многу изнемоштувачки, можат да се третираат со акупунктура. Дополнително, може да ја намали болката во зглобовите, поврзана со артритис, подобрувајќи ја подвижноста и квалитетот на живот. Исто така, може да помогне во намалување на менструалната болка. Жените кои страдаат од силни грчеви и непријатност за време на менструацијата, честопати наоѓаат значително подобрување преку оваа практика. Акупунктурата помага во регулирање на хормоните и намалување на воспалението, што ја прави природна алтернатива на лековите. Многу луѓе ја избираат акупунктурата поради нејзиниот природен пристап. Тие можат да ја искусат способноста да управуваат со болката без лекови. Задоволните пациенти известуваат дека акупунктурата може да им го промени животот, нудејќи нова перспектива за управување со болката и целокупната благосостојба. Со корени кои датираат повеќе од 2500 години, акупунктурата е древна лековита уметност, која се пренесувала од генерација на генерација. Нејзиното потекло може да се проследи до времето на древните кинески императори. Античките кинески медицински текстови, како што е Хуангди Нејџинг или класиката по внатрешна медицина на Жолтиот император, даваат детални описи на акупунктурните точки и меридијаните кои ја спроведуваат енергијата низ телото. Тоа е составен дел од традиционалната кинеска медицина. ТКМ вклучува не само акупунктура, туку и други практики, како што се употребата на лековити билки, тујна масажа и кинеска исхрана. Овие практики работат синергистички за да одржат рамнотежа и хармонија во телото и умот. ТКМ го гледа телото како комплексна мрежа од меѓусебно поврзани енергетски системи. Според оваа филозофија, животната енергија или чи тече низ специфични патеки, наречени меридијани. Кога протокот на чи е блокиран или е вон рамнотежа, тоа може да доведе до болест и болка. Целта на акупунктурата е да ја врати рамнотежата и хармонијата во овој систем. Со вметнување тенки игли во специфични точки, акупунктуристите можат да го стимулираат протокот на чи, да ја ублажат болката и да ги подобрат функциите на телото. Пациентите честопати известуваат дека се чувствуваат длабоко опуштени и освежени по третманот. Оваа древна лековита практика го издржала тестот на времето. Со текот на вековите, акупунктурата продолжила да се развива, интегрирајќи нови методи и сознанија, задржувајќи ги своите основни принципи. Додека раните форми на акупунктура користеле алатки направени од камен, бамбус или коска, модерните игли се направени од нерѓосувачки челик. Денес, акупунктурата се практикува низ целиот свет. Од модерни медицински центри до болници и приватни ординации, акупунктурата си го најде своето место во модерните здравствени системи. Се користи за лекување на широк спектар на состојби, од хронична болка и проблеми со варењето до стрес и анксиозност. Таа доби признание од организации како што е Светската здравствена организација, СЗО. Меѓународното признание на акупунктурата ја нагласува нејзината ефикасност и терапевтска вредност. Научните студии ги потврдија нејзините придобивки и често се препорачува како комплементарна терапија заедно со конвенционалната медицина. Луѓето можат да ја ценат акупунктурата поради нејзината долга историја во лековитата уметност. Сѐ повеќе луѓе се свртуваат кон оваа практика поради нејзиниот холистички пристап и позитивните ефекти врз здравјето и целокупната благосостојба. Без разлика дали станува збор за ублажување на болката, подобрување на сонот или едноставно одржување на енергетска рамнотежа, акупунктурата продолжува да игра важна улога во животот на многу луѓе низ целиот свет. Акупунктурата се базира на концептот на чи, што се изговара чи. Чи е животната енергија или животната сила што тече низ нашето тело. Оваа енергија тече низ специфични канали наречени меридијани. Акупунктурните точки се наоѓаат долж овие меридијани. Стимулирањето на овие точки може да помогне во враќање на рамнотежата и протокот на чи. Ова помага да се ублажи болката и да се промовираат природните процеси на заздравување на телото. Многу студии ја поддржуваат ефикасноста на акупунктурата во третманот на болката. Докажано дека акупунктурата може да ја ублажи хроничната болка, вклучувајќи состојби како што се болки во долниот дел на грбот, болки во вратот и остеоартритис. Акупунктурата функционира со стимулирање на ослободување на ендорфини, кои се природни лекови против болки во телото. Овие природни лекови против болки можат да го подобрат квалитетот на живот. Запознајте ја Сармита, енергична жена на 42 години. Сепак, таа се соочуваше со огромни предизвици во секојдневниот живот. Сармита со години страдаше од силни мигрени. Овие напади од мигрена беа толку силни, што честопати ја спречуваа да води нормален живот. Таа пробала разни лекови, но со ограничен успех. Традиционалните методи на лекување не ѝ го донесоа посакуваното решение. Во потрага по решение, Сармита одлучила да проба акупунктура. Таа имала слушнато за оваа древна кинеска лековита уметност, но никогаш не помислила да ја проба самата. По неколку сесии на акупунктура, Сармита забележала значително намалување на фреквенцијата и интензитетот на нејзините напади од мигрена, како овие прецизно поставени игли да ослободиле нова енергија во неа. Конечно, можела да управува со болката без да се потпира на силни лекови. Овој нов пристап ѝ овозможил да си го врати квалитетот на живот за кој мислела дека е изгубен. Инспирирана од оваа трансформативно искуство, Сармита ја направила акупунктурата составен дел од нејзината рутина за благосостојба. Во прилог на редовните третмани, таа започнала да практикува јога и медитација, наоѓајќи поголема рамнотежа помеѓу телото и умот. Таа исто така истражувала и други аспекти на холистичкото здравје, читајќи книги на оваа тема и посетувајќи работилници за благосостојба. Акупунктурата ја отворила вратата кон нов пат кон поздрав и поурамнотежен живот. Денес, Сармита води исполнет живот. Таа може да ужива во времето поминато со пријателите и семејството, без страв дека мигрената ќе ѝ ги уништи плановите. Се чувствува поповрзана со себе и со светот околу неа. Кога Сармита се навраќа на своето патување, таа е благодарна за ова откритие што ѝ го променило животот. Акупунктурата не само што ја ублажила нејзината болка, туку и го трансформирала целиот нејзин живот. Таа продолжува да го споделува своето искуство, надевајќи се дека ќе ги инспирира и другите да откријат алтернативни патишта кон благосостојба. Приказната на Сармита е доказ за моќта на акупунктурата, што го менува животот. Нејзиното патување зборува за отпорноста на човечкиот дух и желбата за подобри решенија, за поздрав и посреќен живот. Повеќе од само третман на болка. Холистички придобивки. Акупунктурата нуди широк спектар на придобивки, кои одат далеку над третманот на болката. Може да помогне во намалување на стресот и анксиозноста, како и подобрување на квалитетот на сонот. Многу луѓе известуваат за чувство на општа благосостојба по третманот со акупунктура. Акупунктурата се справува и со физичките и емоционалните аспекти на болката и болеста, Безбедност и размислувања. Акупунктурата е генерално безбедна кога ја спроведува квалификуван професионалец. Се користат стерилни игли за еднократна употреба, за да се спречат инфекции. Несаканите ефекти се обично благи. Важно е да се консултирате со вашиот лекар пред да започнете со третман со акупунктура, особено ако имате некоја позната здравствена состојба. Пронаоѓање на квалификуван професионалец. За да го извлечете максимумот од вашиот третман со акупунктура, важно е да пронајдете квалификуван и искусен професионалец. Побарајте лиценциран акупунктурист во вашата област. Побарајте препораки од пријатели, членови на семејството или вашиот лекар. Пронаоѓањето на вистинскиот професионалец е клучно за вашето здравје и благосостојба. Прифаќање на живот со помалку болка. Акупунктурата нуди природен и ефикасен начин за управување со болката. Може да ја ублажи болката, да го намали стресот и да ја подобри целокупната благосостојба. Доколку барате решение за болка, размислете да ги истражите придобивките од акупунктурата. Вашиот пат кон поздрав и посреќен вас може да започне со една игла. На крајот од нашето патување во светот на акупунктурата, запомнете дека првиот чекор кон живот со помалку болка е лична одлука. Без разлика дали се борите со хронична болка, се чувствувате преплавени од стрес или едноставно сакате да го подобрите вашето целокупно здравје, акупунктурата нуди холистички пристап кој го издржал тестот на времето. Замислете си да се будите секое утро со помалку болка и повеќе енергија, подготвени да го започнете денот. Замислете си да доживеете поголема рамнотежа и физички и емоционално. Ова не е само сон. Тоа е можност што ве чека. Направете го првиот чекор. Контактирајте со квалификуван акупунктурист. Поставувајте прашања и откријте како оваа древна лековита уметност може да го збогати вашиот модерен живот. Вашиот пат кон подобро здравје и благосостојба започнува сега. Ви благодариме што бевте со нас. Доколку ви се допадна ова видео, кликнете на копчето допаѓање и претплатете се на нашиот канал. Споделете го со сите за кои мислите дека би имале корист од оваа информација. Да создадеме заедно свет со помалку болка и повеќе благосостојба. Кликнете допаѓање, претплатете се и споделете.